Što imam bi dao ti, samo bidi do mene za tebe. Lice od Instagram je третата авторска песна на младиот битолски пејач Божидар Николовски, за која тој вели дека многу се разликува од сите негови досегашни проекти. Долго време сакав и барав песна која што навистина ќе дели од се што досега сум работел, но исто така во која ќе се пронајдам и самиот себе си. Добивав повеќе понуди за песни од различни автори, но во ниједна не се пронајдов себе си. И поради тоа решив тимот кој што ќе ја прави песната да го составам сам, бидејќи сакав нешто урбано, нешто што може да парира на моменталните трендови, но сепак да се разликува од истите, а во исто време да има и мој печат. Така ја составив мојата мала екипа, која што прави големи проекти, вели Божидар. Во тимот додадовме и еден нов член, што се чувствува и по лице од Инстаграм. А истата е направена, компонирана и снимана во студиото Гимел во Битола. Текстот на песната го напиша Дарко Јоцковиќ Шабац, додека како главна видеопродукција се подпишува Дејан Трајчевски. Николовски изрази благодарност до сите кои учествуваа во песната и сите соработници што го поддржуваат од самиот почеток на неговата кариера. Се заблагодари и на танцовата група од девојчињата која се јавува во спотот. Јас сум пресреќен и презадоволен со целиот проект, бидејќи звучи и изгледа онака како што замислував и мислам дека се пронајдов себе си. И мислам дека знам во кој правец сега ќе течи мојата музичка кариера. Јас сум горд на целиот проект и на сите луѓе кои учествуваа во истиот. А на луѓето е да пресудат дали им се допаѓа или не. Но едно е сигурно, ќе уживаат и во звукот на лице од Инстаграм, но и во визуализацијата на истата, вели Божидар. Во продолжение, уживајте во дел од новата песна на Божидар Николовски, Лице од Инстаграм. Зона ти причина.